uapseno 15-godišnje momče, koje iako znajelo za planiraniot napad na festival od Vogermanija, ni ga izvestilo vlastita. Momčeto bilo privedeno denes v ranet utrenski časovi, a po napagačot se ušte se traga. Според некои сведоци, непознато лице разговарало со уапсеното момче за планот на самото злосторство. При вчерашниот напад во Солинген загинаа 3 лица, а 8 се повредени. Сторителот веднаш побегнал од местото на злосторството, кој нападнал случајни минувачи. Мотивот се уште не е познат за јавноста. Полицијата презема голема акција за негово апсење. Нападот бил извршен во центарот на градот, каде била поставена сцена за музика во живо во вечерните часови. Веднаш по нападот имало засилено полициско присуство, како и неколку затворени улици. Haben gegen 21:37 auf der Einsatzleitstelle in Wuppertal mehrere Anrufe von Zeugen bekommen, die uns mitgeteilt haben, dass ein bislang unbekannter Täter hier auf dem Fest in Solingen scheinbar wahllos mehrere Menschen angegriffen hat mit einem Messer. Според полицијата, напаѓачот жртвите ги избрал по случајен избор. Also die Polizei, ich war ja vorher in Düsseldorf in der Einsatzzentrale. Die haben, als ich da war, zu dem Zeitpunkt entschieden worden, dass es kein Amoktat ist, sondern ein Anschlag. Градоначалникот на Солинген вели дека овој трагичен настан ги оставил сите без сон. Und gestern Abend sind unsere Herzen auseinandergerissen worden. Wir in Solingen sind voller Entsetzen und voller Trauer. Die Menschen dieser Stadt sind bewegt. Viele von den Ermordeten, Verwundeten, Betroffenen haben Familie, haben Freunde in dieser Stadt. Министерката за внатрешни работи на Германија пак истакна дека е исклучително вознемирена на социјалната мрежа X. Бруталниот напад на градскиот фестивал во Солинген лабоко не шокираше. Жалиме за луѓето кои на страшен начин беа убиени. Моите мисли се со семејствата на загинатите и тешко повредените. Нашите безбедносни сили прават се што можат за да го фатат сторителот и да ја утврдат позадината на нападот. Полицијата на Северна Рајна, Вестфалија, ја има сета поддршка од федералната влада. Јас сум во постојан контакт со Министерот за внатрешни работи и нашите безбедносни власти. Полицијата ги предупреди жителите кои оставаат цвекиња на местото на злосторството, да бидат внимателни. Нападот се случи на фестивалот на различностите, со кој се одбележа 650-тиот роден ден на градот.